Dobar dan, kripto entuzijasti. Dneska imame, kako da kažem, malo tažno video. Če imate ovo predvid, deka pogledamo deo od vestite koji što ki ispodelime dneska se negativni. Znači, to je realna situacija na pazarot i moram da vi ja pokažem kako tako. Iako, generalno, znači, se to vodi na dobro, s ogled na faktor deka smo praktično na početok na nov bull market, to je negome nov faktor deka imame dosta negativni informacije, za koje što moram da vi informiram. Tako da, prvata bitna работа koja što moram da spomnim je deka моментално се ногаме се уште во оваа операција која што моментално се спроведува во Америка, а тоа е онај choke point 2.0, кој што би сакал да ви напоменам да го погледнете доколку не сте го погледнали нешто видео, значи ќе го ставам на крајот како suggestion, како и може да го најдете во нашите нашиот канал, односно choke point 2.0, каде што објаснуваме што моментално прави американската влада со цел да го забави значи, развојот и адаптацијата на крипто секторот. Иако тоа е жално и на некој начин доста негативно за нив, ќе покажеме денеска буквално што мислат за тоа доста битни луѓе во крипто индустријата, но тоа е реалниот случај. Така да мораме тоа да го објасниме и мораме да го образложиме најдобро што можеме. Е сега, битни работи кои што мораме да ги напоменеме е што моментално прави американската држава преку своите институции, како што е, например, СЕК, Комисијата за хартија од вредност, како и Министерството за правда во Америка, кои што моментално буквално прават соодветен кракдаун, односно притисок врз различни сфери од криптосектора. Значи, мораме да го објасниме тоа, затоа што некои од овие се потенцијално многу лоши вести за криптопазарот и мораме да бидеме спремни доколку нешто такво се случи. Значи, колкото се знаете и сами, сето ова званично, значи, иако истото е уште почетокот на предходната година, значи, оваа година после падот на FTX е званичен почеток на овој високо, да речем, висок притисок врз самиот криптосектор. Прво почна сето тоа со нели Circle, кој што е компанијата која што го произведува USDC коинот, која што е во, знаете, и сами собственост на BlackRock, менеджирана од BlackRock, што значи дека е официјалниот коин, односно лице на самата американска држава, така да се друго што представува стейблкоин е потенцијален ризик и компетитор, како и нели, нешто што не им се допаѓа на американците да постои, посебно со оглед на фактот дека BUSD и USDT или се користени највеќе од субјекти кои што не се базирани во Америка, како што е Binance, нормално, или пак се поседувани и базирани надвор од Америка, како што е USDT. Така да, двата се потенцијален проблем. Ако сте огледали Choke Point 2.0, ќе разберете точно што зборувам, ако не, уште еднаш напоменувам, погледнете го. Главниот проблем во целата оваа ситуација е дека моментално се води војна за тоа да се остави само еден стейблкоин кој што е во противредност на долари, а тоа е USDC, со тоа што ваквиот почеток беше буквално кога самиот Circle, односно производителот на USDC, го накодоши BUSD практично на SEC и според значи, одредени извори, не знам сега колку запознаја, јас не... Значи, јас искрено слушам многу рап музика, но ова денеска што е не е рап, че ова е некои дечиња седат со, не знам, компјутерски програми и си играат шо и да си играат. Така да фатка, која што гледате овде, кај уствари еден од оние познати рапери, што доколку би бил жив, тупак моментално би биле во Макдоналдс, а не би биле рапери, но нели, како и да е. Значи, ваквиот рапер е уствари еден од најпознатите кодоши на рап сцената во Америка, па затоа е овде кај ставен на самата слика. Како идеја, идејата е дека моментално Circle буквално го накодошил BUSD на SEC дека нема доволно средства за изминтаните BUSD кои што моментално ги има, односно Paxos, тоа е компанијата која што го минта BUSD. Така да поради ваквото кодошење настапи и ова што моментално го гледаме, а тоа е практично му се праќа со една, како да кажем, предупредување пред тужба на Paxos, но ваквото предупредување во 80% од случаевите е завршува со тужба. Односно, во 80% од случаевите кога ваков тип на документ е испратен до одредена компанија, истиот најчесто завршува со званична тужба против таквата компанија, така да со оглед на фактот дека тоа беше испратено уште на крајот на претходниот месец, значи прашање на време е кога официјално ќе видиме тужба против Paxos, а Paxos сами по себе веќе престана да произведува BUSD, а тоа дека навистина Circle е тој што, како да кажеме, фонашки, бил тужи баба,
Значи можеме да видиме и по market cap-от, кој што ќе го споредиме моментално, како на USDC, така и на BUSD. Значи можеме да видиме доколку ги ставиме на 180 дена, чисто да видите како тоа изгледа. На почетокот и самиот, значи гледајте, од почетокот кога е тоа доставено, тоа е негде средината на овој месец, од 16 моментално имаме само 8,4, значи половина од market cap-от на BUSD е моментално преселен, значи фактички капиталот е изнесен од BUSD со оглед на фактот дека луѓето се уплашени дека нели може да настапи оваа тужба, а сигурно ќе настапи според нели досегашните искуства и некои луѓе кои што малку повеќе се ангажирани да речеме во Америка. Додека можеме да видиме каде тој капитал се одлил, значи може да видите дека на почетокот кога се тоа се случи, тоа исто така го афектираше и самиот USDC, но многу малку. И за разлика од тоа можеме да видиме дека неговиот маркет кап од 40, 41, порастан на 44. Значи тоа се 3 билиони кои што од овде се влиле овде. Така, значи тоа е класична приказна на тоа дека доколку елиминирате вашата конкуренција, другите немаат каде да додат освен да дојдат кај вас. Затоа што се обидуваат да дојдат до ситуација каде што USDC ќе биде единствениот стейблкоин, на кој начин очигледно значи Америка се обидува да го контролира крипто светот, затоа што ако имате само еден стейблкоин кој што е директно контролиран од Америка, автоматски имате целоста контрола на секоја ваша транзакција без разлика каде се наоѓа во светот, затоа што најголемиот дел од трговијата се уште сведува на трговија помеѓу крипто и стейблкоини во долар. Следниот страшен дел, кој што е уште пострашен од BUSD, очигледно ова беше само загревање со Paxos, значи моментално се дига повторно фат против Тетер, односно USDT. Знаете дека тоа е најголемиот компетитор на USDC, кој што постепено, ако се сеќавате, ако го гледавте значи, видеото за Chalkpoint 2.0, буквално го покажаме тоа како од година на година се повеќе USDC расте, а на некој начин Тетер, да речеме, се уште е на прво место, но гледаме дека неговото влијание се повеќе и повеќе се намалува. Знаете и сами, Тетер сами од по себе представува компанија која што го издава USDT коинот, но која што не е базирана во Америка, која што уште на самиот почеток на крипто светот во околу 2013 година, кога истата е формирана околу 2014, се преселува од Америка поради моменталната Chalkpoint 1.0, со првата таква, да речем, акција, и поради тоа истата е принудена да започне и да работи надвор од Америка, со тоа што моментално, значи, ова не одговара на американската држава, затоа што тоа е компанија која што не може директно да биде под регулатива или пак контролирана од страна на Америка, а е најголемиот минтер на стейблкоини на нели во противредност на долар. Со тоа што сега ќе покажеме неколку различни вести со кои што се гледа дека ова е следниот чекор кон кој што се стремат овие институции, што може многу лошо да се одрази на крипто пазарот. Повторно, не велам дека крипто пазарот ќе престане да постои, сега ќе видиме, значи и на крајот од сето ова, повторно има на некој начин позитивни работи кои што мораме да ги земеме во предвид, но мораме да стигнеме прво таму. Односно, значи ова е Wall Street Journal, еден од оние познати вестници кои што ги има поврзани со финансиите, посебно со Wall Street, значи самиот по себе, каде што моментално се обвинува Тетер дека во текот на 2017-2018 година, поради тоа што му биле забранети практично врските со американските банки, повторно, нели, тоа е се уште од првиот дел од оваа операција Chalkpoint, каде што до 2017-2018 година до доаѓањето на Трамп, се уште постоеле ваквите акции против одредени компании кои што не се пожелни во Америка, па така да и во оваа ситуација, кој што можеме да видиме, тоа е дел се уште од оваа операција, во која што значи се принудени Тетер, значи, еве сега, идејата според овој, да рече, артикл во Wall Street Journal, е дека во тоа време, значи, и Bitfinex заедно со Тетер, затоа што Тетер го поседува Bitfinex, една од најголемите менувачици во светот, биле принудени да користат лажни документи со цел да можат да направат банкарски, практично да имаат своји банкарски сметки на американски нели, банки со цел да можат да продолжат да работат. Односно, моментално објавуваат соодветни мейлови и документи со кои што покажуваат дека, значи ова е оригиналниот артикл, дека
Навистина Тетер и Битфинекс користе ваков тип на лажни, да речем, бизнеси, лажни личности, со цел да може да направат своја банкарска сметка во американските држави и да продолжат со работа, затоа што знаете и сами дека, посебно во криптосветот, без банкарска сметка сте едноставно заклучени од вашите капитални средства. Така да, дали ово вистина или не, не знам, но моментално правниот отдел на Тедер излезе со изјава дека ова е лага, како и секогаш дека е фад, нормално, што мене не би ме чудело. Проблемот не е дали ова е лага или не, проблемот е дека ова е само старт на кампања, како и секогаш, значи знаеме дека ова се дешава во циклуси, значи има циклус во кој што се напаѓа Тедер, се бара од него аудити, се бара се и се што, па после тоа повторно се заборава. Проблемот е што само еднаш треба ова да успее за најголемиот минтер на стейблкоини да падне, што би било голема штета за криптопазарот, затоа што пак ќе кажам, значи ако ограничите криптопазарот на еден стейблкоин кој што е директно е поседуван од Америка, не се пишува добро. Е сега, повторно, значи не велам дека ова е крајот. Значи има начини на кои што криптопазарот и понатаму ќе продолжи да функционира и ќе се најдат алтернативи. Но проблемот е што моментално тоа може да се одрази негативно на цените на криптопазарот. Значи верувајте ми, да, може. Е сега, битна работа која што така мора да се спомне е дека моментално се прави цела кампања. Че гледате дека ова е целосен напад. Значи прво имаме копање по минатото, каде што наводно била нели, USDT проблем, значи правил нелегални акции. За сега моментално нормално што е следно, како смеете да работите со непријателите на Америка, односно во оваа ситуација се обвинува USDT дека е средство со кое што Венецуела ги надминува своите санкции. Срам да е на Венецуела што не што се обидува да ги надмине санкциите. Како не е срам? Значи не, треба да седат во инфлација и нели да чутат само за тоа што така им одговара на муриканците. Со тоа што моментално овдека отворено се говори за тоа дека компании во Венецуела нормално своите производи ги заменуваат за противредност на USDT во онлайн продажба, со тоа што пак ќе кажам, че USDT генерално представува глобално средство. Проблемот е што USDT може во било кое време да биде замрзнат. Ако се сеќавате со одредени хакови во минатото, се докаже дека USDT може да биде замрзнат. Што значи дека практично она што моментално се товари, значи Тедер е дека не ги замрзва овие средства кога биле користени од страна на Венецуела, затоа што по правило, според нели муриканската демократија, ако не слушате што ви кажува Америка, треба да бидете казнет. Односно во оваа ситуација практично се товари Тетер дека не ги замрзал овие USDT средства кога биле користени од страна на Венецуела со цел и понатаму да важат санкции. Односно на овој начин се дозволува на Венецуела да ги надмине овие санкции, со тоа што дополнително, значи дури овдека се спомнува и дека Венецуела разменувала нафта за USDT со Русија. Значи како смеете да користите USDT за размена со Русија во нафта? Не, значи нема проблем. Ќе ве праша што е дозволено додека имате санкции. Нормално, значи поради тоа што они се нели главните во светот. Значи страшна работа, како и да е, не е битно. Значи во оваа ситуација они верувам дека ќе најдат транзакции во кои што нормално USDT бил користен, со оглед на фактот дека USDT е користен од приватни и правни лица постојано. Така да ова не е ништо ново, но во оваа ситуација е доволно за што да се обвини Тетер дека моментално помага практично политика која што не е во согласно со Америка и која што помага нормално тероризм. Значи вие ако помагате на Венецуела и Русија, автоматски сте терорист. Тоа е тоа. Така да имајте упредви дека и ова ќе се земе против Тетер, може да видите дека е нова свежа вест, но ова верувате ми ќе се земе против Тетер сигурно. Е сега, каде е тука најголемиот проблем? Не е проблемот, значи они како и секогаш и постојано има нов фат, постојано има нова причина, нели, против Тетер. Главниот проблем во целата оваа ситуација е што моментално се утврди дека многу голем дел од резервите на Тетер се чувани во компании кои што се директно поврзани со Америка, што значи дека Америка има власт над овие компании да ги замрзне таквите средства. Односно, моментално преку ова на Forbes, овој, да речем, артикл, покажува дека три различни компании кои што се, значи, едната е директно Cantor Fitzgerald е консултациона компанија, односно инвестициона компанија, која што е базирана во Нјујорк. Втората е Capital Credit Union, која што, иако е базирана во Бахамите, е директно поседувана од американски, практично е американско базирана, но релоцирана во Бахамите. И третата е Ansbacher,
Уште еднаш, мала банка која што исто така е купена од Делтек Банк во Бахамите. Значи, каде е тука проблемот? Сите овие три субјекти кои што моментално ги гледате се под директна јурисдикција на Америка, дури и ако се наоѓаат на Бахамите, со оглед на фактот дека се базирани и нели. Нивната компанија е регистрирана во Америка. Што значи дека овие билиони, е сега, билиони, што се уствари овие билиони? Знаете и сами дека кога некој се обидува да направи, значи, минт во оваа ситуација, без разлика дали е тоа Тедер, дали е Паксос, дали е Circle, значи, мора да ги држи овие средства во долари на, значи, банка, со цел да може истите да ги изминта во стейблкоини. Односно, вие фактички, да речеме, на Тетер му давате 1 милион долари, кои што он мора да ги замрзне и чува на банка, се додека истите се изминтани во, да речеме, USDT и ви ги дава на користење. Односно, кога ќе одлучите дека сакате да ги вратите назад, вие фактички ги враќате изминтаните долари, кои што моментално Тетер ќе направи burn, односно, ќе ги поништи, а ќе ви ги врати назад, значи, оние долари кои што се замрзнати на одредена банкарска сметка. Проблемот е што ваквите билиони за средства кои што моментално Тедер ги држи во Минт, доколку се наоѓаат во компании кои што се директно поседувани или контролирани од Америка, истите може да бидат во било кое време замрзнати. Е сега, каде се тоа оди? За жал, за жал. Ако се сеќавате, значи кога следите случајот со FTX, знаеме од сигурни извори дека поголемиот дел од USDT од моментот кога Аламида постои, а Аламида е она втора компанија која што работи заедно со FTX, значи тие беа маркет регулатори, ако се сеќавате, и маркет мејкери, не, маркет мејкери, се извинувам. Значи идејата на Аламида во оваа ситуација е дека ја е потребен огромен капитал во стейблкоини со цел да може да прави вакви размени. Е сега, каде е проблемот? Аламида беше најголемиот примач на ново изминтани USDT. Значи, само за да ви покажам во кој период, овде ка може да го видиме тоа, значи од 2018 година, од кога почнала, да речеме, историјата на целата оваа ситуација, значи, ева, гледајте, во 2020 година, практично пред самиот бул маркет, најголемиот дел од изминтаните USDT се директно користени од страна на Аламида, и можеме да видиме дека за разлика од останатите компании, буквално најголем дел се директно користени од Аламида. Е сега, како се тоа може да се врати назад на самиот крипто пазар? Еве како. Значи, голема е веројатноста дека оваа бушаво копиленце ќе испадне, како тој што го покажавме на првата слика, да биде кодош и за да го извади својот задник од моментална 4 животи робија, односно може да замислите колку казна ќе има, значи тоа може да биде огромна бројка на години, истата ќе биде намалена доколку истиот ги накодоши Binance и Tether. Така да верувам дека тоа ќе се случи, со оглед на фактот дека следното е за Binance, оно што ќе го разговараме. Идејата е дека моментално два најголеми играчи на пазарот, кои што може навистина да предизвикаат болка на самиот пазар, се Tether и Binance. А ова е директна врска со оглед на фактот дека Alameda Research е директно поврзана со Сем Бенкман-Фрид, кој што знаете и сами дека моментално е суден за огромни, огромни проневери, кој што за да, нели, ја намали својата казна, голема е веројатноста дека ова што го гледаме овдека, минтање на Tether USDT, ќе го насочи како криминал од страна на USD, од страна на Tether, а со тоа ќе им даде и причина и нормално во оваа ситуација имате сведок кој што кажува дека на пример Тедер направил нешто нелегално за овие средства кои што моментално ги гледаме билиони од американски долари да бидат замрзнати на овие три компании. Тоа автоматски ќе значи и запирање на Тетер со работа. Доколку дојде ситуација во која што вие званично замрзнувате поголем дел од капиталот кој што на Тетер му е потребен за да работи, вие имате автоматски огромен фат кој што директно ќе се прошири на целиот крипто пазар. Дури и Тедер и да има настрана доволно пари се тоа го покрие, што не е возможно со оглед на фактот дека ако имате вие билиони во Америка и сите се замрзнати, нормално дека нема да имате доволно доколку луѓето сакаат да се ги вратат назад своите средства. Односно автоматски имате банкран и на тој начин вашата компанија ќе пропадне во рок од денови. Уште еднаш ќе напоменам, доколку не знаете што е банкран, вратете се и тоа имаме посебно видео, само запишете банкран на нашиот канал и може да го најдете како видео или подобро ќе го ставам во предлозите на крајот од ова видео со цел да може да погледнете што истото представува, но како и да е, ова е првиот
голем случај кој што може да се врати назад на крипто пазарот и да предизвика пат, со оглед на фактот дека доколку се оставиме самите себе си во оваа ситуација да бидеме зависни од само еден коин, значи тоа ќе биде голем проблем со оглед на фактот дека другите коини не се ни блиску доволно ниту стабилни, ниту големи за да можат да го превземат овој огромен товар кој што доаѓа со минтање на стейбл коини. Со тоа што уште еднаш ќе напоменам, ова е уште една причина поради која што таквите коини како што е на пример JET моментално на ADA или пак останатите стебл коини кои што се алгоритмички или слично, се многу битен фактор кој што мора да биде развиен наскоро со цел да можеме да го надминеме, да ја надминеме оваа зависност од страна на Мурика, затоа што ако се дозволиме да биде контролирано од Америка, знаете што ќе се случи, не морам да ви кажувам, значи знаете кога цело се контрола ќе се даде на Америка, што може да очекува. Така, повторно, ова не е крај на светот, тоа само покажува дека моментално има на некој начин ризик од голем напад на крипто пазарот со оглед на фактот дека за тоа се спрема очигледно Америка и гледаме дека сите вести постепено одат натаму. Повторно, тоа во ниту еден случај не значи дека крипто пазарот ќе престане да постои. Напротив, ова е дури и многу добро ако мене прашувате на долг план, но за тоа ќе поразговараме малку подоцна, да завршиме прво со фат за тоа што има уште за жал. Значи, моментално неверојатно, но вистинито, значи SEC повторно со своите глупави изјави го напаѓа Binance US дека истиот работи како нерегистрирана менувачница за хартија од вредност. Односно тоа го направи во многу случаи до сега, сега се обидува тоа да го направи директно на менувачница. Гледаме дека апетитите на SEC растат и гледаме дека постепено се качува во однос на големината на да речем опонентите кои што ги бира. Од каде потекнува ова? Ако се сеќавате, значи Voyager, еден од пропаднатите да речем сега, тоа беше практично не менувачница, туку беше така речено инвестиционен фонд во кој што луѓето инвестираа. Значи, моментално Voyager, пропаднатиот Voyager и неговата постапка за банкрот, се водени пред соодветен судија, кој што дозволи во Нью Йорк, нормално, да Binance US ги купи преостанатите средства кои што моментално ги има Voyager, по, да речем, по-добра цена со цел што повеќе да се вратат од овие средства назад кон оние кои што на некој начин изгубиле со пропаѓањето на Voyager. Проблемот во оваа ситуација е што ова требаше до сега да биде реализирано, но погодете кој го блокира, значи SEC моментално застанува и овдека против било каков тип на решение, затоа што вели не може да дозволиме, значи менувачница која што представува нерегулирана, односно нерегистрирана менувачница за хартија од вредност, да спасува банкротирана компанија затоа што и самите работат нелегално. Значи, каква глупост е тоа? Во случај во кој што разговараме за банкрот, вие наместо да се посврнете на тоа дека на овој начин Binance уствари ќе помогне на многу од оние луѓе кои што ги изгубиле своите средства да ги повратат назад, вие најднаш ногете ваш проблем во ситуацијата, односно тоа е како се води постапка против едно лице, а вие доаѓате на таквата постапка и велите ама не, оставете ја ваа постапка, ја да ви кажам едно друго лице што е виновно. Значи, како може на постапка пред судија, каде што се зборува за едно лице, вие да обвинувате некое друго лице што воопште не е замешано на ниту еден начин со, да речем, кривичното дело кое што го направило лицето кое што е на суд. Значи, ете, тоа го прави моментално. Секо е страшна работа, ова е невидена. Значи, они зборуваат за тоталитаризам. Е, ова е тоталитаризам, каде што на постапка која што Binance US нема никаква врска, доаѓате и ги обвинувате и почнувате фактички против нив постапка на сосема случај кој што не е никако поврзан со нив, како и да е. Значи, уште еднаш напоменуваме, имајте ово предвид, ова е уште еден голем потенцијален проблем. Зошто е тоа така? Binance US сака да не или не, сите знаеме, значи врпчињата на гранката знаат дека е поврзана со Binance. А Binance самиот по себе е голем трн во окото на Америка, затоа што не може да се дозволиме ние најголемата менувачница во светот да не биде директно под контрола на Америка. Значи, да бидеме реални. Во денешно време, во ваквиот свет кој што е нели прозападен и целосно контролиран од Мурика, за жал, се уште, не може да се дозволите вие толку голем капитал да не биде под ваша контрола. Значи, тоа не е возможно. Ако е држава, до сега ќе направи инвазија. Ама не е држава и е глобално на некој начин ориентиран, па затоа не можат. Е, сега не можат на глобално ниво, но можат на нивно. И на тој начин во оваа ситуација, ова е најава дека потенцијално ќе ја нападнат и Binance US, затоа што кога излегуваат вакви SEC морони, да кажат официјално пред сите, зборуваме пред судија, дека Binance US представува нерегистрирана менувачница за хартија од вредност,
прашени на време, кога истата и ќе биде нападната. Проблем во целата оваа ситуација е доколку Binance US е нападната, може да биде нападната било која друга менувачица на територија на Америка, затоа што се на некој начин исти. Значи, во оваа ситуација вршат ист бизнис, што значи дека потенцијално може да биде нападната било која менувачница во Америка, без разлика за тоа дали е поврзана со Binance или не. Односно, тоа е уште една многу битна работа која што мораме да земеме предвид. Значи, првата е потенцијален напад на, како што кажавме, USDT, затоа што веќе е нападнат Paxos, со цел да се издвои Circle и USDC како единствениот стейблкоин, кој што е, значи, очигледно. Второто е потенцијален напад на менувачници кој што би започнал со Binance.us, затоа што истиот е на некој начин директно поврзан со Binance и тоа би било win-win за Америка, затоа што на тој начин ќе предизвика болка и на самиот Binance. И третиот, кој што за жал исто така мораме да го земеме предвид, е моменталниот случај во кој што SEC може исто така да го нападне дури и Етериум директно. Зошто го велам ова? Значи, многу од луѓето кои што посетуваат Етериум заедно со мене, на некој начин се осеќаме сигурни поради тоа што еден од комесарите на FED, извинете, на SEC, ако се сеќавате, излезе, значи Хинмен, и кажа дека официјално Етериум не представува security. Но, моментот кога тоа го кажа е кога Етериум самиот по себе беше proof of work, односно беше ист како биткоин, и на некој начин по таквата аналогија дури и може да му се даде на некој начин 1% вистина на ова што го изјавил. Проблемот во целата оваа ситуација е што моментално, кога ќе се изгради Шангај форкот, официјално Етериум престанува да биде POW. Односно, се додека не може да направите unstaking, иако самиот блокчейн е proof of stake, тоа не го менува фактот дека генерално во очите на правдата се уште представува proof of work. Односно, не може да се ги повлечете средствата назад, што е сосема иста ситуација со POW. Вие не внесувате средства назад. Така. Но во моментот кога Шангај хардфоркот ќе биде реализиран, автоматски секој кој што има Етериум стейкан во последниве 2 години, ќе може 3 скоро, ќе може да го извади надвор. Така да, во тој момент потенцијално стои и можноста за SEC да го нападне Етериум. Да не заборавиме дека уште во најавата за мрдж, кога се зборуваше дека ќе биде направен мрджот, значи Гери Генслер излезе и кажа дека сите POS проекти исто така представуваат харти од вредност. Значи во целата оваа ситуација, ова се само потенцијални случаи кои што морам да ви ги напоменам, кои што мораме да ги имаме во предвид, затоа што било кој од овие случаи може да предизвика голем фат на пазарот и да предизвика моментален пад. Тоа не значи крај на крипто, тоа не значи како ќе одиме до нула, тоа значи дека само ќе имаме пад кој што на некој начин би можел да биде неочекуван доколку не се информираме на време. Така да мораме да ги информираме овие работи пред време и уште еднаш ќе напоменам, тоа се три различни случаи во кои што или USDT ќе биде повторно нападнат, или менувачниците во Америка ќе бидат нападнати, како што можеме да видиме не само Binance.us, туку исто така и Coinbase, веќе се спрема за потенцијална легална битка. И последно, големи проекти како Ethereum, со оглед на фактот дека се повеќе и повеќе SEC се осилува да ги нападе, со оглед на фактот дека има директна поддршка од ChokePoint 2.0, самата операција Министерството за правда и кабинетот на сенилниот старец. Значи, поради сите овие причини можеме да видиме дека се повеќе и повеќе SEC завзема сила во ваквиот напад. Уште еднаш ќе напоменам пред да продолжиме понатаму дека јас верувам дека сето ова ќе заврши во моментот кога ќе се приближиме кон следните избори, а тоа е прашање на време, а верувате ми е наскоро. Со оглед на фактот дека веќе сенатори и одредени политички ликови зборуваат за потенцијални кандидатури за председателските избори, така да верувате ми. Прашање на време кога сето ова ќе престане, затоа што не можат да си дозволат да прават witch hunt, значи лов на вештерки, во средина на значи на председателски избори. Е сега, тоа е во однос на негативните делови. Сега да видиме што се случува во однос на сето тоа и што мислат луѓе кои што се многу подолго од сите нас и кои што се многу поинвестирани од сите нас во криптосферата. Значи, вие сакале или не, реалноста е таа дека Ripple е еден од клучните случаи кои што моментално може се да измени во територијата на Америка. И тоа самиот Бред Гарлик аз го кажува постојано, со тоа што, значи, сакам само да напоменам потенцијални исходи и што истиот кажува околу нив и како истиот се поставува во однос на нови проекти кога истите бараат совет од Ripple. Значи, многу добро кажува и самиот дека прво, како што го кажува цело време, значи до сега, значи, самиот Ripple како компанија веќе е иселен од Америка.
Значи, овде га само да го најдам тој дел. Еве, значи јас сега се тоа што кажувам пред Галиханско го на некој начин преведам за вас, со цел да може да си извлечете собствен заклучок. Значи, вели вака. Ние веруваме дека правото е на наша страна, но ние веруваме дека правото и фактите се на наша страна, но доколку, значи, вели, ќе се преместиме на друга јурисдикција и ако го изгубиме случајот во Обединетите Американски држави, со оглед на фактот дека нивното седиште се уште е во Сан Франциско, вика, се уште имаме огромен бизнис за градење, значи тоа е оно што ја кажувам постојано дека Ripple се уште не е почнал да гради, зошто би останале во јурисдикција која што не е пријателски настроена кон нас? Оно што постојано кажувам, ова е само почеток за Ripple. Ја не знам зошто луѓето не го разбираат тоа, но како и да е, нели секој од вас одлучува за себе си. Значи, како што кажува и сам, ова не е битно само за Ripple, ова е битно за целата индустрија. Вика, нема никаков сомнеш, дека ако СЕК победи во случајот против нас, тоа ќе биде многу лошо за криптоиндустријата во Обединените Американски држави. Е сега, знаете што е жално? Сите овие компании ќутеа кога во 2020 година Ripple беше директно нападнат, затоа што не беа директно нападнати. Така. Сега кога очигледно се повеќе и повеќе се засилува ваквата регулатива, нели, која што не постои, односно нивна полициска држава кон крипто, сега најднаш сите се многу поврзани со случајот на Ripple, се разбираме? Затоа и постојано кажувам. Значи, Ripple како најстар случај, доколку добие решение, може да биде или на некој начин ефективен крај на крипто секторот со оглед на фактот дека СЕК ќе го искористи тоа како нели затоа што рековме дека нивното право е базирано на судски пресуди, ќе го искористи како судска пресуда која што ќе ја користи како нели инструмент за да може да ги нападне поголемите проекти како што тоа се случува моментално, или пак ќе биде случај со кој што проектите ќе може да се обранат самите себе си од СЕК. Останува да видиме, но вели вака. Значи, вика, бизнисмени кои што прават, значи, кои што започнуваат бизнис денес, кои што ме прашуваат мене во однос на совет, веле, јас, вика, ги охрабрувам да погледнат, вика, кон маркетите на Обединетото Кралство или пак Лондон и Сингапур, во случајов, со цел да, нели, ја започна својата компанија. Зошто е тоа така, како што кажавме и ние? Значи, идејата е дека, вели, гледаат што се случува моментално со крипто, и разбираат нешто околу Ripple. Океј, само момент да се обидам да го разберам овој дел затоа што ова не го преведов претходно. Ова е тоа што го кажувам. Значи, гледате како најднаш сега компаниите гледаат што се случува со криптоиндустријата и сваќаат што се случува моментално на Ripple и сега најднаш со оглед на фактот дека сите се нападнати индиректно, као демек, ај и ние ќе демек треба да разговараме во превод, еве и ние ќе пробаме да помогнеме, ама нели, каде беа во 2020 година? Сега сакаат да помогнат, ме разбирате? Како идеја? Идејата во целата оваа ситуација, оно што постојано кажувам, посебно за Ripple, е дека Ripple веќе се исели. Нека му мислат тие што останале таму, се разбираме? Е сега, ова е тој дел кој што мораме да го погледнеме позитивно во однос на криптосферата. Уште еднаш ќе напоменам дека крајно позитивно за криптосферата е доколку успееме истата да преселиме надвор од Америка. Не ние, туку самата по себе да се исцели со цел да се направи целосна децентрализација. Зошто го велам тоа? Затоа што има многу јурисдикции кои што се позитивно настроени кон крипто и во оваа ситуација еве сега ќе поразговараме, значи Winklevoss е еден од 20-та близнаци кои што ја поседуваат Gemini, менувачницата, една од најголемите во светот, која што исто така не е базирана во Америка, туку е со стартап компанија во Австралија. Вели, моментално Америка има две опции, или да на некој начин го прифати крипто или да биде оставена позади. Значи, еве, ќе ги значи ова се некои негови мислења моментално кои што јас ги делам и многу пати до сега сум го кажал тоа, во однос на сегментите кои што ги нели кажам. Со оглед на фактот дека ова е многу битно за она што моментално доаѓа. Вели, ова е вика, е сега ова ќе го прочитам цело. Вика, она моја теза е дека во моментов следниот bull market ќе дојде од истокот. Очигледно. Вели, ќе биде вика многу на некој начин подсетување, како да речам, велики биде велики биде многу искуство кое што ќе ги да речам спастри малку, ќе ги смири
со оглед на фактот дека крипто е глобално глобален капитал или глобална капитална класа, и дека Западот, демек во случајов Америка, има само две опции, како што кажавме и сега, моментално чора што го изјавува, дека или ќе го прифати, или ќе биде оставена позади, со оглед на фактот дека дури ова добро го покажува, во однос на адаптација и користење на крипто, во топ 20, значи Виетнам е на прво место, па Филипините на второ, па Индија на четврто, па Пакистан, Тајланд, Непал, а ова се е, заедно со Индонезија, се практично 5 од топ 20, и да речеме ова има доста во топ 5, во случајов исто така, се држави кои што се од азискиот континент, кои што, да не заборавиме, ќе им се приклучи и Кина. А Кина и Индија заедно имаат повеќе од 3, да речем, ајде, 3 осмини во светот, знаете и сами, ако не и повеќе, со оглед на фактот дека 3 осмини од светот фактички ќе го прифатат крипто, сакале ние или не. Е сега, убаво кажува, вели, значи ова значи дека ќе го промашат моментот за оформување на фундаменталниот дел од идната финансиска инфраструктура во светот и понатаму, нормално. Значи, многу добро кажано од негова страна. И вели, ќе биде потребно некое време за западниот циницизам кон криптосферата, дали да се намали, да се стопи, додека истокот веќе е спремен и чека, нели, да го прифати оно што доаѓа од самиот запад. Односно, уште еднаш ќе напоменам, гледате дека и големи личности во случајов како Камерон Винклвос го сметаат истото. Е сега, да не забораваме една многу битна работа, вели вака. Значи, само ова ќе ви го преведам, па имајте го предвид. Вели, верувам дека Кина и Азија генерално ќе бидат горивото за следниот bull market. И е сега, овде кај е многу интересно. Вика, подобро ви било, вика, да почнете да користите малку повеќе WeChat, затоа што многу следни пампови ќе дојдат од коини за кои што никогаш не сте ни слушнале во круговите за кои што разговарате. Зошто го велам ова? Зошто е ова напишано и е многу питно? Затоа што Кина сигурно нема сега да ги користи коините кои што се развиени во Америка. Туку ќе си развие своји опции и своји проекти кои што ќе бидат, нели, соодветно развиени и започнати во самиот на самата територија на Кина. Што е нормално и што е очекувано, и навистина мислам дека не е лоша идеја да почнеме малку да размислуваме во однос на глобални проекти, а не толку на проекти кои што се базирани во Мурик. Така да, ова е една интересна работа која што треба да земеме во предвид. Продолжиме понатаму со некои нормални вести. И сакам само да напоменам дека секоја негативна страна има свои позитивни страни исто така. Во оваа ситуација, дури да се случи таков тип на кракдаун, не заборавајте дека подобро е да се случи тоа сега, кога се уште не сме започнале со официјален bull market и кога се уште, например, Кина не го отворила тргувањето во Хонг Конг, да речем, 1 јуни. Така да, имајте во предвид дека ова може би не е лоша идеја да се случи сега, да преминеме преко сета оваа болка, за понатаму да имаме многу по лесен bull market, со оглед на фактот дека доколку ја изнесеме Америка моментално од целата оваа приказна, ќе има многу помалку ингеренции да може да направи било што во текот на bull market кој што доаѓа во 2024-2025 година. Така да, како и секој што постојано кажувам, значи 4-годишниот циклус на биткоин нема да биде променет, разликата е само колкава ќе биде цена. Значи, јас верувам дека и понатаму ќе добиеме нормален памп како што сме го добивале тоа до сега во 3 циклуси, само пак ќе напоменам, ова се непредвидени работи кои што може да ги сменат работите и кои што може да ги променат од типот на, да речем, да добиеме некако фат кој што на некој начин ќе го намали потенцијалот на крипто маркетот и на bull маркетот, но тоа не го менува фактот дека ќе има профит. Вака или така ќе има профит, прашање на тоа колку голем ќе биде профит. Е сега во однос на некои нормални вести кои што ги имаме, значи ова беше битно изделко што јас сакам да го покрием и кој што јас го работев со цел да можам да ви кажам што моментално гледам. А во меѓувреме нормално сакам да ги пофалам повторно Илија Кочишки, Жарко Николовски и Бобан Досев, како и секогаш, за некои од вестите кои што ги добивме од нив. Некои од нив се малку смешни, некои од нив се доста позитивни, но во секој случај се битни и ги издвоив како дел од вестите кои сакам да ги покријам, кои што следуваат во следниот последен дел. Значи, прво сакам да поминам преку ова, затоа што вели Кардано моментално, значи самиот, нели, Чарлз Хоскинс, дека NFTs се многу жив дел од ADA екосистемот. Односно, може да видиме и самиот Чарлз Хоскинс го кажува тоа, дека имаме
многу голем развој во NFT секторот во Кардано. Тоа се покажа преку одредени проекти кои што се во топ, да речам, 10 проектите за NFT is моментално во светот. Иако NFT is моментално не е толку звучен како дел од криптосекторот, тоа не го менува фактот дека Кардано на вистина се развива во NFT сферата со соодветни NFT колекции, соодветни NFT наручници и слично. Е сега, интересно е тоа што веле моментално се работи на посебен тип на јазик, овој DSL јазик, односно Domain Specific Language, кој што треба да го на некој начин упрости користењето на NFT делот на Кардано. Односно се обидуваат да направат јазик со кој што ќе им биде многу полесно на луѓето кои што не знаат, нели, соодветно Plutus, да речам, скрипт, да може да направат соодветни апликации, да може да направат соодветни NFTs, така да на овој начин се обидуваат да го придобијат поголемиот дел од светот со приближување на блокчейн технологијата на многу поедноставен начин да се користи. Односно, оној тип на plug and play, low code, каде што едноставно ви се дава, да речем, работилница во која што вие бирате што сакате да имате на апликацијата и многу поедноставно може да ја направите истата. Така да ова е дел од она што се развива во однос на Cardano NFT и делот и би сакал да го споделам со вас, останува да видиме како тоа ќе се одрази во следниот bull market. VeChain моментално прави алијанса, така речено, соработка со Boston Consulting Group, која што како компанија за консултации, за консултирање, е втора по големина во светот со 11 билиони market cap и 25.000 луѓе кои што работат моментално преку 100 компании, 100 држави, така да е една од најголемите консултациони компании кои што ги има во светот, со тоа што се уште не е соодветно објаснето што ќе биде ваквата соработка, но знаете и сами дека колку повеќе партнери имате пред да започне самиот bull market, толку е подобро за вас како коин. Вет има голем потенцијал, уште еднаш напоменувам, со тоа што се спомнува дека потенцијално оваа комбинација или соработка е поради тоа што VeChain се обидува исто така да се пробие во значи Web3 Carbon Market, односно се обидува да примени својата блокчейн технологија со цел следење на карбон емисиите од страна на одредени компании. И сега, како тоа ќе се направи овдека не е објаснето, но на некој начин ова е поставено само како основа за тоа што моментално се разговара очигледно помеѓу нив, че ова е само еден ден стара вест, така да верувам дека за ова ќе слушнеме и понатаму, но пак ќе кажам кога втората по големина консултациона компанија во светот ви е еден од партнерите, тоа не може да биде лошо. Следно, Bybit, едно од менувачниците, исто така едно од најголемите во светот, значи пред да ги запре USD трансферите, значи воспоставува MasterCard компатабилна дебитна картичка. Е сега, ова, значи го земав највеќе со цел да ви покажам дека ова ќе биде на некој начин еден од најлесните начини како може да најдете off-ramp. Односно, on and off-ramp представуваат солуции со кои што вие може да ставите одредени делови од вашиот капитал во криптосекторот и од крипто да ги вратите назад повторно во платежни валути. Односно, дебитни картички, значи да речеме од Binance, јас имам дебитна картичка, затоа и не ми е потребно нешто друго, имам и некои други солуции. Како и да е, не е лошо да имате неколку солуции во однос на потенцијален on and off ramp. Односно, знаете и сами дека банкарскиот сектор се уште не е многу добро расположен кон крипто, иако тоа верувам дека наскоро ќе се смени. Но добро е да имате солуција од овој тип каде што, да речем, најдете соодветна менувачица која што работи со вашето подрачје, односно е дозволено во вашата земја и видете дали има ваков тип на дебитна картичка која што директно е поврзана со вашите криптовалути. Односно, дебитната картичка во случај да сакате да купите нешто, ги трансферира валутите кои што ги имате по моментална цена на пазарот, ги продава и плаќа за она што сакате да го купите. Така да ова е една интересна работа која што, нели, би сакал да ја напоменам во однос на on and off ramp, така да имајте го предвид, ова е добра солуција за да имате брз пристап до вашите крипто средства во случај да ви се потребни нормално. Е сега, уште една многу на некој начин негативна вест која што би сакал да споделам со вас е веста за Нигерија. Се сеќавате, разговаравме во однос на мерките кои што моментално ги спроведува тамошната влада со цел да го принуди народот во Нигерија да почне да користи ЕНАЙРА, односно CBDC проект. Сакам да ви кажам дека ова не е нешто што се случува многу далеку во некоја непозната земја, ова е нешто што многу, многу брзо ќе дојде и во нашите земји и во нашите домови. Односно, како што може да видите овдека, ова е линија во која што луѓето чекаат за да може да извадат кеш. Значи, моментално владата на Нигерија оди до тој степен
Що с цел да ги принуди граѓаните да користат CBDC, значи им забранува вадење на, значи на кеш од банкомати до одредена количина, односно овде беше запишано колку, само да ви покажам ако можам да е. Значи моментално може да извадите на неделно ниво само 225 долари и на на нели во однос на бизнисите само 1123 долари на неделно ниво. Што реално за секојдневна работа во бизнис или пак дури за секојдневна потрошувачка е многу мала количина. Ова се прави со причина, односно се обидуваат да ги принудат граѓаните да ги сменат своите средства во Енаира и да ги користат како CBDC. Со тоа што гледаме дека Централната банка на Нигерија воопшто не е битно. Значи, они сами кажуваат, гледајте, значи, они буквално го изјавуваат тоа дека целта им е, значи, не ги интересира. Целта им е, ево, the destination as far as I'm concerned is to achieve 100% cashless economy in Nigeria. Односно, сами кажуваат дека не ги интересира ништо, освен да постигнат целосно кешлес општество во Нигерија. Проблемот во целата оваа ситуација е што моментално има масовни протести против Енаира, но нормално ова нема да ви го дадат на вестите. Ако ви го дадат на вестите, ќе ви кажат дека и вие може да го направите истото. Е, сега во целата оваа ситуација гледаме дека и понатаму притисокот на владата продолжува. Со тоа што, значи, не само што има ограничување на кешот, туку сега значи самата влада одлучува да ги смени банкнотите со нови, буквално во овој момент кога имате недостиг на кеш. И сега проблемот е што вие фактички мора да ги вратите банкнотите кои што ги имате, а треба да чекате да добиете нови, а локалните банки немаат нови банкноти. Што значи дека вас единствен избор ви е да ги вратите овие стари банкноти во кеш, затоа што иначе ќе престанат да бидат важечки, и да добиете Енаира. Што значи дека Централната банка ги принудува своите граѓани да користат Енаира. Иако има протести, иако се многу против се тоа, значи моментално се трудат што може повеќе да го притиснат тоа. А повторно ќе кажам кој го прави се тоа? Кога го прават такви институции како УЕФ, кои што знаат дека во ваквите држави многу полесно може да се тестира. Знаете и сами дека, вклучувајќи и нашата држава, и Балканскиот сектор, како и Африка, од секогаш биле места каде што не користеле како лабораториски глувчиња. Овие we are NATO идиоти, само да ги поздравам. Значи тоа се една од оние заедници која што радо би била лабораториско глувче, отколку нели да се потруди да се избори за своја слобода, но како и да е, тоа е тоа, тоа е реалноста. Сакам да кажам дека ова што гледате во Нигерија нема да биде некоја приказна на вестите која што нема да се случи кај вас, туку само прашање на време кога и Централната банка на, односно Народната банка на Република Македонија ќе го направи истото против нас. Имајте го тоа во предвид, само сакав да ви го воочам, затоа што ќе дојде ден кога ќе кажете, а бе знаете, тој ги ми джијата го спомна ова еднаш на видео. Сам имајте го во предвид тоа. Е сега, интересна работа од Илија Кучишки, значи, јас знам дека едно од најпопуларните шоуа, онај Shark Tank, во кој што мислам дека беа некој као типот на финанси и бизнис лично, луѓе кои што се моментално практично како една група на луѓе кои што се борат помеѓу самите себе си у тој стил, со тоа што во оваа ситуација имаме ново шоу кој што ќе се нарекува Hello и чија идеја е уствари да се регрутираат ваков тип на да речам луѓе кои што се дел од крипто секторот. Верувам дека ова ќе биде поврзано со трейдинг и со нови проекти и слично. И моментално гледаме дека ваквата идеја има и свој токен наречен Hello, кој што на оваа платформа може да видите hello.one, ќе го користи со цел да може да гледате ова шоу, да учествувате во некои нивни, не знам, е, гледате, има доста евенти. Значи да не забораваме дека и Altcoin Daily, двата близнака кои што го имаат овој канал, се поддржувачи на овој проект. Значи, не, верувате ми, ова е една од единствените причини поради кои што ова јас го ставам на мојот канал, затоа што во денешно време не може да ставите се и се што ќе најдете на крипто сектора, затоа што луѓе ќе се залетаат да купат и потоа вие ќе бидете проблем. Altcoins Daily, значи ова е еден од најстарите канали во крипто секторот, не верувам дека би се нафатиле да направат нешто такво, односно да рекламираат ваков тип на проект, токму не веруваат во истиот, така да верувам дека е нешто интересно кое што може да го погледнете. Ова е нели во однос на интересните вести кои што ги имаме. Е сега, за крај би сакал ова да го исто Илија Кочишки, многу интересна работа мислам пратена од него. Значи, ствари, не знам дали беше он, дали беше некој од други, да повторно нема сваќа, значи ова е проблемот каде што не можам да запамтам кој нели ја доставил која вест, така да ги спомнам имињата на кои што сум им благодарен денеска. Значи, вели вака. Значи,
кога беше 68.000, кога беше врвот на претходниот bull market, нормално сите оние што беа касно на пазарот, велеа, ех, да можев да купам порано, ако падне, ќе купам, бла, бла, бла. Стандардно, нормално, кога дојдавме до 20.000, ај, ова е некоја глупа сеќе од тие до нула, ова, ништо од ова нема да биде. Три bull маркета поред. Три bull маркета. Значи, три официјални bull маркета поред, оди до нула и никако да стаса таму. Уште еднаш ќе напоменам, кога ќе дојдеме над 68.000, повторно сетете се нова слика која што сум ви ја покажал тука. И уште за крај би сакал да ви покажам уште една интересна работа во однос на тоа дали има профит или не во криптосферата. Значи би ве замолил за 28 секунди од вашето време, внимавајте и гледајте внимателно затоа што ова е буквално илустрационен пример за оно што постојано ја кажувам дека во последните неколку години не може да мерите профит во спротивност на криптопазарот од било што. Погледнете. Само момент. Само момент. Значи, во последните 10 години, best performing assets of the last decade, во последните 10 години, погледнете кој и како успеал да добие профит. Значи, најголемите компании. Така, 2014, 2015, нормално, bull, bear market, нормално. Е сега, гледайте, значи, во сите овие bull и bear маркети, со оглед на фактот да не забораваме дека традиционалните, овие што ги гледат, традиционалните компании, традиционалните финансии, сами по себе беа во bull market 10 години. Значи, ова беше првиот bear market во 2019-та малку, она што го добивме за самиот COVID, и моментално во... ќе го оставам уште едно само да видите, само да го напомена ово што сакам да го кажам. Значи, bull market на традиционалните средства траеше 10 години, додека ние имавме 3 bull и bear маркети во меѓувреме. Погледнете колку би биле во профит ако сте инвестирали во Tesla, во Google, во Apple, и да не забораваме дека златото е колку? 10-9%. Добар хедж агенст, значи, уште еднаш ќе напоменам, задржување на капитал, златото е многу добра инвестиција и може би не е лоша идеја да размислите, но идејата е дека не може да го поседувате директно, туку ќе мора да го поседувате преку одредена апликација, значи дека повторно не е кајмас. Додека за разлика од тоа може да погледнеме дека 2009, значи гледајте, 2020-та, последната декада, значи колку, 10.000 проценти и 181.000 во 2022 година, мислам дека е неспоредливо кога ќе ги погледнете помеѓу останатите компании и самиот криптосектор, посебно биткоин. Да не забораваме дека би били многу повеќе во профит кога сте инвестирале во етериум или во некој помал маркет кап, како и да е. Уште еднаш ќе напоменам, за последен пат, ова е како изгледа профитот во крипто за оние кои што не биле во тек, значи ова е буквално статистика. Така да се надевам дека и како и сите други видеа добивте некои позитивни информации. Уште еднаш ќе напоменам дека е многу битно да не заборавите дека ваквиот фат кој што моментално се шири може да биде и негативен многу за криптосекторот, со оглед на фактот дека доколку овој фат резултира со одредена да речем акција од страна на SEC или DOJ или кој да е нивна институција во Америка, може директно да предизвика пад на пазарите. Повторно, не одиме до нула, може да добиеме пад, но имајте во предвид дека големи играчи како Binance и USDT, доколку паднат, можеме да видиме нешто што до сега не сме го виделе на пазарот, нешто што до сега не сме можеле ниту да го замислиме на пазарот. Останува да видиме, затоа и уште еднаш напоменувам, тие 10% кои што ги чуваме настрана се буквално во случај да добиеме некоја непредвидена ситуација како што би било, например, напад врз USDT. Така да, имајте го тоа во предвид, сакам секогаш да бидете подготвени за потенцијалните случувања во криптопазарот, само на тој начин ќе може да го направите ово што моментално го гледате. И на тој начин како заедница можеме тоа да го постигнеме многу подобро со помеѓусебна соработка и размена на информации. Затоа уште еднаш и благодарам на заедницата, на сите оние кои што постојано придонесуваат со праќање на вести кои што ние ги објавуваме овдека за вас, нормално и техничка анализа за која што ќе поразговараме малку повеќе утре, значи имаме нешто интересно, ќе имаме различни да речам анализи кои што моментално ги прават други членови на заедницата со цел да видиме како тоа се споредува со нашата анализа и што очекуваат различни луѓе во овој сектор, со цел да имате и нели друго мислење во однос на што може да се случи. Така да, како и секогаш, постојано работиме со цел да и понатаму имаме добра едукација, да имаме добра заедница и добра поставеност во следниот bull market,
а оставаме на вас доколку тоа ви се допаѓа да го проширите и да го препорачате на некој кој што би сакал да научи малку повеќе за крипто во иднина. Благодарам, имате добар ден и се гледаме во следното видео. Поздрав од Крипто Гемиќи.